Иако е пандемија, па има препораки за избегнување на групирања, сепак со гушкање се поздравија председателот на Србија Александар Вучиќ и премиерот на Македонија Зоран Заев. На граничниот премин Табановце над 10 службени возила, функционери и политичари го пречекаа тој еден пакет со вакцини. Ајде, Зоки, ќе смрзнеме, му порача Вучиќ на Заев пред официјалните обраќања. Ајмо, Зоки, смрзачено се и дуди теклика. Да, ајмо. Премиерот Заев, примо предавањето на вакцините, го оцени како чин на пријателство и прва помош од братскиот српски народ кон македонскиот. Многу важно што првите вакцини во нашата земја стигаат токму од братска и пријателска Србија и токму ќе ги покријат сите здравствени работници, лекари, медицински сестри, сите што работат во ковид центрите ширум Северна Македонија. Од најавените 8000 стигнаа 4680 вакцини, бидејќи во ампулите шишинцата на Pfizer се пакуваат по 5 вакцини, излегува дека целата пратка е составена од 936 шишенца. Целата пратка всушност беше спакувана во еден пакет на кој имаше ознаки за чување на содржината на пратката. Од српска страна дојде државна делегација предводена од српскиот председател Вучиќ, а со комби на здравствениот завод Торлак од Белград беше пренесена до границата. На председателот на Србија Вучиќ му беше ладно, па едва и чекаше да заврши говорот. Јас сам се смрзо, така да ќе да скратим. Видим да ни вама ни е топло. Дакле, среќа сам што смо ово могле да учинимо. Могле смо тоа и пре 10 дана, али смо имали, хочу да сви то знате, у Северној Македонији имали смо многу проблема со добијањем дозволе за извоз, затоа што су то врло стриктне, врло строге процедуре. Министерството за здравство информира дека досега се пријавени 4000 здравствени работници за вакцинација против COVID-19. Од нив околу 2000 здравствени работници се во градот Скопје, останатите во другите градови. Со вакцинација ќе се почне во среда. Во текот на утрешниот ден ќе се заврши регуларната процедура во агенцијата за лекови после што вакцинацијата ќе започне во среда со здравствените работници во регуларната клиника во клиничкиот центар во Скопје. Премиерот Зоран Заев и српскиот председател Александар Вучиќ по завршувањето на церемонијата за примопредавањето на вакцините отидоа на ручек во Камник. Оваа информација на Инстаграм ја сподели Вучиќ, заблагодарувајќи се на гостопримството. Во текот на овој месец се очекува да пристигнат и 200.000 вакцини од кинеската Синофарм.